Ова е продолжеток на претходните години. Општина Кавадарци, заедно со Еколошкото друштво Тисевод со село Возарци и Евроникел, имаат потпишано меморандум, договор за соработка за едукација на основните училишта, на самите ученици во делот на подигање на свеста за екологија и подигање на подобар живот во делот на екологијата и самата животна средина. Јас можам да кажам дека во изминатиот период, изминативе години, околу 2300 ученици до сега се имаат едуцирано на овие квизови, имаат добиено поголемо, истекнато поголемо знаење во делот на екологијата, така да ова е голем придонес и за самата општина. Еве, јас како градоначалник само можам да потврдам дека овие квизови се од големо значење и дека самата општина, заедно со Евроникел и со Еколошкото друштво Тисовец, која што му е основна дејност како задача, ќе ги поддржуваме, ќе ги поттикнуваме ваквите настани, за да можеме екологијата да ја дигнеме на повисоко ниво. Сами знаете дека можеме да делуваме на повеќе начини, да делуваме од повеќе сегменти, да ја подигнеме прво еколошката свест, а нормално после да создадеме и подобри услови во делот на зачувување на животната средина. Општина Кавадарци во соработка со поголемите компании и со посериозните компании во делот на екологијата до сега има спроведено повеќе еколошки проекти и јас би напомнал неколку од нив, како пример почистувачи за воздух во самите училишта, засадување на повеќе дрвца. Евроникел има учествувано во повеќе еколошки проекти со поголеми и значителни донации. Се надевам дека во иднина ќе имаме заеднички проекти, кај што екологијата ќе ја дигнеме на поголемо ниво. И нормално најголемиот еколошки проект за општина Кавадарци, кој што треба да го спроведеме во идниот период, тоа е гасификацијата, за кој што веќе имаме физибилити студија и основен проект, така да мислам дека нашите идни генерации ќе имаат подобра еколошка состојба, а нормално тоа ќе зависи и голем дел од самите нив, затоа овие квизови и обуки се од големо значење. Евроникел ги поддржува еколошките активности во општина Кавадарци, посебно ова еколошко друштво од Возарци. Како вие гледате на екологијата, директоре? Евроникел Индустри ги поддржува сите позитивни пракси и настани кои што ги презедовме од Фени Индустри и нашите намери се да и во иднина овие настани ги поддржуваме. Би сакал да искористам приликата да се заблагодарам на коорганизаторите на овој настан, Општина Кавадарци и Еколошкото друштво Тисовец, кои што се директни учесници во организацијата на овој квиз. Очекуваме дека со овој квиз ќе се зголеме свеста на еколошката свест кај учениците и нивните знаења ќе се продлабочат повеќе, а во таа насока ќе се створат и навики за натпревар кај учениците, што е исто од едукативен аспект една позитивна карактеристика за овој настан. Очекуваме и во иднина поддршка и соработка и, значи, како што сум информиран, овој е пети настан годинава и во тој правец и да се движат и останатите активности. Ова е, како што кажа директорот на Евроникел Индустри, пети по ред еко квиз. Идејата беше пред 5 години со Општина Кавадарци и тогашно Фени Индустри, сега Евроникел, да спроведеме еден посебен вид на едукација на децата, тоа е преку натпреварување. И еве, пета година по ред успешно се реализира овој квиз, па се надеваме во иднина, ако имаме поддршка од општината и од Евроникел Индустри, да го направиме регионален овој квиз.